Почитувани гледачи, добра вечер. Уште едно отворено студио на телевизија Сонце. Она што беше актуелно минатава недела или изминативе посебно два-три дена, беше воведувањето од страна на Соединетите Американски Држави на новите тарифни бариери или така наречени царини, кои што ги поставија за голем дел од земјите во светот. Македонија се наоѓа негдека на високата трета или четврта позиција по воведени тарифи, 33%, Србија има 37 и Кина е над 30. Европската унија доби тарифи од 20%, додека нашите соседи, Косово, Албанија, па и Турција, добија 10% тарифи. Економистите велат дека ова е поради пресметката на дефицитот кој што Соединетите Американски Држави го имале во Македонија, според американските пресметки. Според македонските пресметки, резултатите изгледаат обратно. Како и да е, Македонија со Америка тргува вкупно околу 400 и нешто милиони долари, што за американскиот бизнис е апсолутно ништо, како 40-тина денари во македонскиот бизнис или нешто помалку. Толкава е моќта која што Америка ја има кон Македонија, или поточно речено, Америка вели дека ние извезуваме стоки во вредност од 251 милион долари, или во превод 25 денари кај нив, и за тие 25 денари тие одлучуваат да не оданочат со една третина плюс дополнително, за да ни направат некаква запирка за нашиот извоз на стоки во САД или нашите стоки да бидат поскапи. Она што овдека според многумина аналитичари или познавачи на состојбите, ова е во суштина порака, повеќе политичка отколку економска, бидејќи низ економските политики се даваат и политички насоки. Што ова значи? Ова значи дека македонската влада треба под итно да се заложи и да се види со американската администрација, онака како што ни соопштија дека се виделе за време на инаугурацијата на американскиот претседател Доналд Трамп. Во моментов, министерот за надворешни работи ја завршува посетата во Брисел, во седиштето на НАТО, и таму има одлична можност да се види со Рубио и со останатите американски претставници да поразговараат на оваа тема. Македонските бизнисмени кои што организираа посета на премиерот Христијан Мицковски исто така треба да се заложат за некако Соединетите Американски Држави да ја намалат царината на Македонија. Она што го истакна пак заменик министерот Зоран Димитровски во едно интервју беше дека Македонија ќе се залага за билатерален договор со Соединетите Американски Држави без тарифи. Во Македонија голем број странски инвестиции се од Соединетите Американски Држави, но бидејќи работат во Европа под европско знаме, овие тарифни бариери ќе бидат проблеми за нив. Пред се, тука се неколку компании кои што соработуваат со американската автомобилска индустрија. Затоа, македонската влада треба да ги искористи сите своји можни македонци во Соединетите Американски Држави кои што реално имаат блиски односи со републиканците, но реално блиски односи, не блиски односи колку да се каже блиски односи, кои што и мислат добро на Македонија и пред се кои што имаат инвестирано во Македонија. Овдека можам слободно да кажам дека нескромно мислам и на господинот Ѓорѓе Атанасовски, кој со својата партија до пред неколку години беше во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. Што се случи последните 4 или 5 години никој не знае, но едноставно актуелниот премиер Христијан Мицковски или раководството на ВМРО-ДПМНЕ одлучи дека Македонска алијанса не им е потребна во нивната коалиција и со тоа Атанасовски остана надвор од алијанса. Во моментов тој ќе им беше добра потпора на македонската влада во борбата со тарифите во Соединетите Американски Држави, бидејќи само ќе споменам уште еднаш дека американскиот министер за одбрана или оној кој што ја води надворешната политика во НАТО, Марк Рубио, е куќен пријател со Атанасовски, но исто така да не заборавиме дека со Атанасовски се слика и голем дел од конгресмени, пред се од Републиканската партија, бидејќи особено луѓето од Флорида, бидејќи Атанасовски веќе наназад 40-тина години е донатор во Републиканската партија. Ова беше мој мал вовед, кој што сакав да го споменам, но исто така ова ќе биде една од темите кои што ќе ги разговараме со мојот вечерашен гостин. Дарко Симуновски, најнапред да ти се извинам што мораше да ме ислушаш, а потоа да ти посакам добре дојде во телевизија Сонце, овој пат вака во нашето студио, а не преку Скајп. Добро ве најдов, благодарам за поканата, чест ми е, задоволство што сум кај вас во ТВ Сонце. Вие сте економист, човек кој што го знае криптопазарот, но пред два дена имавте интересен пост за американските тарифни бариери, особено она што Соединетите Американски Држави го направија во овој дел. Имате малку поголема можност на едно ваше видување како човек кој што долги години се занимава со економијата и со финансиските пазари. Така. Сметам дека тоа што го направи Трамп, претседателот Трамп, тој го направи од, би рекол, пред се патриотски причини, затоа што тој сака да ја заштити американската економија. Исто така, морам да напомениме дека Америка, односно САД, беше нефер третирана од сите други земји, што излезе сега ова листа за тарифите, и како што можете да видите дека овие тарифи што ги стави моментално САД се скоро дупло помали од тие тарифи што веќе ги имале против нив, за нивните стоки и услуги што ги извезувале. Така да, ова беше нешто сосема природно и нормално што се случи за човек, лидер, што си ја сака својата држава, што сака да го појача производството во САД, и исто така голем дел од тие силни инвеститори, богати компании, со ова да ги врати повторно во САД. Така да, мислам дека со ова ќе се створи еден терен за САД, каде што ќе можат да преговараат понатаму и евентуално можеби ќе видиме ситуација каде што ќе се турнат тие тарифи и од едната и од другата страна, затоа што Трамп најави како што ќе бидеме третирани, така ние ќе возвраќаме. Така да, ова беше, мислам дека беше сосема природен процес што се случи. Дали овие тарифи кои што ги воведе Доналд Трамп ќе влијаат на раст на американската економија или, според некои економски експерти, ќе значат нова рецесија или ново буткање на економијата? Така. Пред се да се, како макроаналитичар би кажал дека Америка моментално се наоѓа во стагфлација, затоа што економијата сѐ уште е во еден вид на стагнација и сѐ уште има инфлација што не ги задоволува стандардите на Федералната банка во Америка, а тоа е да се биде под 2% инфлација. Така да уште е гледаме таа инфлација дека е далеку над тоа 2% што тие го замислија. Како што и гледам сите параметри економски, не можам да видам знаци за рецесија во САД. А кога ги гледаме другите економии, Кина се наоѓа во дефлација, што е исто така многу лошо за производителите. И исто така гледаме дека ЕУ е во рецесија. Со овие тарифи дополнително ЕУ би се ослабнала и други економии како Канада, што се буквално зависни од Америка да ги увезува нивните стоки, особено Канада, затоа што Канада 70% од сѐ што извозува оди во САД. Тоа е дефинитивно една трговска размена каде што буквално се гледа зависноста на Канада од САД. Од друга страна, пак тука во ЕУ, ЕУ скоро 17% повеќе, над 17% извозот, целокупен извоз е во САД. И дефинитивно овие тарифи ќе бидат јак удар за веќе слабата економија во ЕУ. И особено најголемиот удар ќе го примат автомобилската индустрија од Германија, затоа што третина од сите возила што се извезуваат од Германија одат токму во америчкиот пазар. И исто така, Франција исто ќе го прими најголемиот удар од овие тарифи, затоа што голем дел од нивните луксузни стоки што ги изнесуваат надвор од ЕУ и ги даваат таму во САД, баш тие ќе бидат засегнати, затоа што голем дел од тие, како на пример шампањ, коњак и така натака, други луксузни стоки, баш се извезени во САД. Видовме дека пред две недели, чинам, или три недели, Урсула фон дер Лајен излезе со став дека ЕУ ќе возврати на овие тарифи, што според мене ова е повторување на истата грешка што ЕУ ја направи претходно со Русија. Јас уште тогаш, во 2022, кога ЕУ наводно стави тие, нели, против Русија, сите тие мерки што ги направија, се, како што кажав и тогаш во 2022, така испадна дека тие беа поразителни за ЕУ. Затоа што основата за една економија било каде е енергенците, енергијата, и тие токму тоа го поткопаа тоа, основата на економијата, затоа што едноставно запреа да увезуваат нафта и гас од Русија, што тогаш 70% се што беше увезено беше од Русија, и тоа беше еден тежок удар за, особено за приватниот сектор во ЕУ. Доста големи фирми се затворија, доста фирми исто така и се префрлија во други места каде што имаат подобри услови. И токму и тоа е една од причините зошто ЕУ е во рецесија. Е, сега ова со овие тарифи сега што им ги стави Трамп, им ги наметна Трамп, мислам дека дополнително ќе ослаби ЕУ и ќе биде се потешко да се излезе од оваа рецесија во ЕУ. Така да се надевам дека лидерите од ЕУ ќе дојдат до еден консензус и ќе сватат дека едноставно не можат да се борат против ЕУ, против САД, затоа што не се моќни. Реално збориме, ЕУ не може многу да понуди на светски пазар, затоа што сите знаеме 80% од се што се произведува во светот е од Кина. Синџирот на набавка е во рацете на Кина. Во Кина има и квалитетни и неквалитетни продукти што се прават, во зависност на, нели, колку чинат тие. Но сепак, заклучокот е дека ако останат овие тарифи како што се, ќе биде многу тешко за ЕУ. А на твоето прашање што би било со америчката економија, на краток рок мислам дека може да има и еден вид на инфлационен удар, што не верувам дека ќе биде многу накачување на многу на инфлацијата, али дефинитивно ќе има удар тука, ќе има накачување на инфлацијата во САД и сметам дека тоа би се стабилизирало за еден квартал или максимум два квартали. Исто така видовме финансиските пазари, најголемите берзи, SP 500, Nasdaq, нели, берзите секогаш реагираат пред време и така да видовме пад. Јас на мојот статус, на мојот пост на Facebook пишав дека очекувам 10% на финансиските пазари на берзата америчка пад поради овие тарифи. И баш таа ден се случи 5% пад, што таков пад не сме виделе уште од 2020 година, кога се случи ковид кризата и локдаун. Дефинитивно, било какви тарифи, ако гледаме на глобално ниво, не се добри ниту за едните, ни за другите, но меѓутоа, сепак, јас ја разбирам позицијата на владата на Америка. Сметам дека тие работат пред се за интересот на Америка и народот во Америка и дека со овие тарифи едноставно тие сакаат да ја заштитат својата економија и да ги вратат тие што веќе излегле од Америка како најјаки производители. И дефинитивно не очекувам дека ќе има рецесија, нема такви показатели за рецесија во САД, но меѓутоа дефинитивно ќе биде турбулентно во овој период. Можеби и ќе се договорат понатака и да се тргнат тарифите. Што правиме со Кина? Само уште тој сегмент ми останува онака нејасен, бидејќи излегува информации дека по воведувањето на тарифите во Кина, голем број на мали производители веќе најавуваат затварање на своите компании и се очекува стампедо од отпуштање на работници во Кина, пред се на малите компании кои што се добавувачи на овие поголемите компании кои што продаваат и извезуваат надвор од Кина. Јасно, за Кина и тоа ќе биде дополнителен удар, затоа што Кина веќе одамна не е во сјајна финансиска состојба, макроекономски гледано, значи тие имаат дефлација, тоа значи се произведува повеќе од побарувачката, тоа, ова што се случува сега со тарифите дефинитивно ќе придонесе негативен притисок на кинеската економија. Но меѓутоа, исто така, Кина веќе одамна имаше, пред два месеци имаше големи пакети на стимулирање на економијата, чинам дека беа неколку трилиони американски долари и сметам дека во овој период, како што реков, квартал, два квартали, мислам дека ќе биде доста турбулентно додека не се излезе на површина и да се искристализира целата ситуација и да видиме како ќе се движи. Но факт е дека ќе биде и негативно и за Кина. Но овде во најголем удар се ЕУ и Канада. Само малку ќе отидеме на делот повторно на финансиските тргувања, односно побарувачката на злато, забавувањето на криптопазарот и полека ќе навлеземе во блокчејн технологијата, која што е доста интересна приказна во овој момент и можеби дефинитивно треба не само македонската, него и поголемиот дел од владите да ја земат како своја иднина. Ме интересира само, значи, за делот. Почна да расте цената на златото, криптовалутите стана несигурни или нестабилни, во тој дел имате познавања и потоа ќе се префрлиме на блокчејн. Така, за пазарите сега сакате да ви образложам, нели? Да, да. Финансиските пазари, како што реков, секогаш тие реагираат пред време, пред да се случи нешто во економијата. Затоа што тие реагираат пред своето време. Тоа се случи со америчката берза, исто така имаше пад дополнително и во криптоберзата. Ако се навратам наназад, јас имав пред година и три-четири месеци, имав моја анализа и очекување за финансиските пазари и со овој пад веќе моето предвидување се оствари, дека ќе се случи пад. Инаку, морам да прецизирам дека тоа што беше позитивно, многу позитивно во декември и јануари, се до средината јануари за берзите и вклучително криптоберзата, тоа беше пред се момент на сентимент. Затоа што Трамп вети многу поволни нови политики према криптоиндустријата, но исто така најави дека капацитетот на производство ќе се зголемува во САД и на тоа берзите тогаш реагира доста позитивно и затоа видовме нови рекорди. Лани рекордите беа срушени и во сите амерички берзи во историјата на постоењето на берзите. Сега ова што го гледам, мислам дека е дополнително со тарифите, покрај тоа што е нормално враќање на нивото на берзата што требаше да биде, затоа што, како што кажав, беше накачено ради сентимент, не поради добрите макроекономски услови. И мислам дека се враќа на ниво каде што би требало да бидат со оглед на тоа како е макроекономијата. За криптото што се однесува, криптото и технолошките акции, акциите на технологија, тие се уште понапредни за разлика од другите пазари и гледаат уште понапред. За тие вид на инвестиции, како што се акциите од технологија и криптоберзата, потребни се макроекономски услови за да видиме еден бул маркет, каде што можеме да видиме нови рекорди. Пред се, треба да биде ликвидноста накачена, каматните стапки мора да дојдат до најниско можно ниво и секако дека аутпутот во економијата, односно во производството, индексот треба далеку од тоа што е моментално да се накачи. Моментално, како ако гледаме индексот на производство во САД, гледаме дека е под просечното ниво што треба да го има за една економија каде што оди во прогрес. Како што реков, затоа имаме стагнација таму. Мислам дека пазарите со тек на време, како ќе се подобри макроекономската ситуација во САД, пред се, како најсилна економија, сметам дека после, во четвртиот квартал оваа година, ќе видиме нови рекорди и на биткоин, и на другите криптовалути, и исто така и на берзите. И мислам дека тоа може да продолжи исто така и во првиот квартал во 2026 година. Што правиме со златото? Инвеститорите некако се свртеа кон златото во овој период, тоа почна рапидно да расте. Така. Јас од секогаш златото сум го предпочитал како една од најдобрите инвестиции за зачувување на парите, на средствата, на вредноста на парите со тек на време. Тоа е одлична алатка, особено во едни вакви нестабилни ситуации, нестабилни периоди како што ги имаме сега. И тоа исто така во мојата анализа пред година и пол кажав дека златото ќе руши нови рекорди и продолжувам и и исто така ја очекувам и понатака да руши нови рекорди, се додека не дојде стабилизација на макроекономската ситуација, се додека не паднат каматните стапки, производството не се качи. Мислам дека тоа е одлична средина и услови за златото и среброто да одат нагоре и да рушат нови рекорди. И сметам дека во наредниве два квартали можеме да видиме и нови рекорди на златото и среброто. Ме интересира во делот сега на блокчеин технологијата. Кога ќе се спомне блокчеин, поголемиот дел од луѓето го врзуваат со криптовалути, најчесто со биткоин, односно во суштина е на тоа ниво. Последниот период почнаа низа професори, не само од Македонија, еден-двајца од Македонија, но повеќе од Европа и од светот, да го спомнуваат блокчеин, да ја спомнуваат блокчеин технологијата како одлична можност за контрола и едноставно насока каде понатаму да продолжат државите, економијата и како да се водат самите процеси во државата да бидат независни. Може ли накратко да им објасните на гледачите што е блокчеин технологија, каде таа реално може да се употреби, а потоа ќе се вратиме и на домашно тло, што ќе се направеше доколку ние воведевме блокчеин технологија онака како што вас ве следев и спомнавте пред околу 2, 2,5 години? Така, ако се навратите наназад, јас скоро пета година јавно зборувам дека блокчеин технологијата е неопходна да се имплементира и во јавниот сектор и во приватниот сектор, во тие поголеми фирми, особено фирми што соработуваат со владата, затоа што тоа е неопходно за прогрес и неопходно ако сакаме да имаме 100% транспарентност и да имаме нула корупција. Имаме одлични примери во светот, каде што лидери во светот дефинитивно се Естонија. Естонија скоро во сите сектори, во сите јавни сектори веќе има имплементирано блокчеин технологија. Тоа нив ги чинеше околу 50-тина милиони долари и таа процедура траеше околу 7 години. Така да во Македонија тоа може исто така да се постигне. Јас тоа одамна го зборувам и нагласувам на важноста за блокчеин технологија, затоа што ако го погледнеме извештаите на Светска банка, ќе видиме дека според Светска банка дел од државите во Западен Балкан, каде што ние спаѓаме, држави како Македонија, Босна, Албанија, Косово, сѐ уште се соочуваме со една голема корупција и тоа исто така придонесува за растот на економијата во тие држави, затоа што според Светска банка до 20% од буџетот, буџетските трошкови, односно фискалната политика, никој не знае каде се тие пари. Значи, дали има премногу трошење, недомаќинско работење или има корупција, односно, народски кажано, крадење. Така да, со ова блокчеин технологијата, како што веќе е спроведена во сите сектори во Естонија, и имаме други исто така позитивни примери, како Грузија. Грузија веќе има ставено блокчеин во катастар. Имаме држави како што е Колумбија. Колумбија исто така важеше за доста коруптивна држава и тие го ставија блокчеин во синџирот на набавка и во јавните набавки. И со тоа многу пари се заштедија за нивната држава, каде што можеа да се пренасочат после кон развивање на државата и социјални политики, значи на правилно место кај народот да се пренасочат тие пари. Така да може и тоа и во Македонија да се направи, но меѓутоа е потребно политичка волја. Што е блокчеин технологијата, вака накратко да ја знаат гледачите, бидејќи блокчеин технологија, реков, се споменува, ама речиси како да никој во Македонија не знае или многу мал процент знаат како таа функционира. Да речеме, сега да се пофалам, јас и уште неколкумина ја знаеме, но поголемиот дел од луѓето не ја знаат таа блокчеин технологија и сигурно кога нешто ново се воведува, изгорени од претходно, најверојатно ќе почнат да размислуваат дека тоа ќе биде повторно момент за корупција. Како функционира блокчеинот? Така. Јас ќе се обидам со наједноставни зборови да ја опишам блокчеин технологијата, затоа што сакам да дојдам до пошироката маса на луѓе да ме разберат за блокчеин технологијата. Накратко кажано, блокчејн технологија претставува една отворена дигитална датотека на податоци и таа е децентрализирана. За разлика, ние имаме пример дигитални датотеки, но меѓутоа тие се централизирани. И тие датотеки можат лесно да бидат манипулирани во интерес на властите. Во овој случај, блокчејн технологијата е вид на отворена јавна датотека, каде што никој не може да прави никаква цензура, измена на податоци и така натака. Тоа е една работа. Втора работа кај блокчејн технологијата е што е децентрализирана. Да појасниме, многу луѓе се бунат на тој термин централизирано, децентрализирано. Централизирано е нешто каде што може одредена групација или човек да раководи со тие информации. Тоа е централизиран леџер, односно датотека, централизирана датотека, тоа што го имаме ден денес во многу држави и кај нас. А овде децентрализиран, ова блокчејн технологија е децентрализирана, што значи дека тие податоци што стојат на таа датотека постојат низ милиони компјутери низ ширум светот. И секој компјутер има копија од таа датотека. И ние веќе имаме одлични примери каде што на отворен јавен блокчејн, пример, сега Сингапур, една од најразвиените држави во светот, цела држава буквално ќе ја стави на еден блокчејн, на отворен јавен блокчејн. Зошто? Затоа што Сингапур веќе одамна тргна кон просперитет и единствен начин за да се има просперитет во држава, во општество да имаме просперитет е, како што реков, кога ќе имаме ситуација каде што корупцијата ќе биде невозможна и ќе имаме сите транспарентност на нашите заеднички пари, затоа што на крајот на денот буџетот се нашите заеднички пари од сите луѓе што учествуваат во економијата, нели? Така да, на сите граѓани би им објаснил накратко дека таа датотека која ќе се имплементира тука во Македонија, а може тоа и за тоа да зборуваме како би се имплементирало, со тоа сите ќе имаме увид кај се нашите пари, исто така, државата ќе биде побогата, ќе можеме да имаме нови инвеститори што ќе дојдат и ќе се чувствуваат, ќе имаат самодоверба да дојдат во Македонија да инвестираат, затоа што моментално, како што знаеме, голем дел од инвеститори, странски инвеститори, ја одбегнуваат Македонија токму ради корупцијата. Исто така, ние знаеме дека Македонија се стреми кон ЕУ. Тоа е тој наратив и таа е таа идеја што се турка веќе повеќе од 20 години. Така да, Европа има исто така, една од главните бенчмаркови на Европа е дигитализација и транспарентност. Затоа ние имаме во Македонија сега ново министерство, Министерство за дигитализација. Ова Министерство на дигитализација не значи ништо ако ние не воведиме јавен блокчејн во сите сектори на постоење, на живеење. Е сега, ако би се направило такво нешто во сите сектори, како што кажав, луѓето сите ќе имаме бенефит. И можам и да навлезам подетално ако Па би сакал да имаме време. Да, ако може, да. Еве пример, во јавните набавки, значи ние сите сме запознаени како функционира во Македонија, тендери се местат во четири очи и така натака. Тоа е јавна тајна, сите го знаеме, не е нешто што не е познато. Кога има еден таков систем, сите ние како граѓани ќе можеме да имаме увид кој аплицирал за одреден тендер и тие услови што ќе бидат веќе јавно напишани на таа датотека дигитална, ќе мора, тој што ќе аплицира ќе мора да ги исполни и ние ќе можеме да видиме кој има најдобра понуда за реално да го добие тендерот. Пример, во тој сектор. Во сектор на земјоделство. Ние знаеме дека голем дел од парите што треба да одат кај земјоделците, отидоа кај луѓе блиски до власта. Зборувам за овие 35 години, не е ова само за сега, значи да не ме свати некој погрешно дека зборувам за сега. Така да тоа може да се поправи и тие пари да се пренасочат кај земјоделците. Исто така, оваа ситуација што имавме, овој несреќен случај што се случи во Кочани, немаше да се случи ако ние имавме имплементирано блокчејн технологија. Некој ќе праша како. Многу едноставно, затоа што ако имаме ние катастар што е на блокчејн, на тој катастар, кога ќе се вметне дека одреден објект е за одредена дејност, во случајов дефинитивно не е за угостителство, самиот блокчејн технологија нема да му дозволи на некој да регистрира фирма угостителска на место каде што не може да биде за угостителство. И немаше да се случи ова трагедија. И сега, токму поради ова што се случи, мислам дека ова треба да биде повик на будење за сите нас и сите ние да бараме блокчејн технологија за имплементирање. Исто така, за спортот. Спортот може исто така преку блокчејн технологија да ги оцениме најдобрите спортисти и тие да ја застапуваат репрезентацијата на Македонија, без разлика на кој спорт. Значи, во сите сектори, во образование, во здравство, имавме ситуација каде што човек беше индиректно убиен затоа што не знаеле дека е на аналгин алергичен. Ако имавме ние имплементација на блокчејн технологија, овој човек ќе беше жив. И многу други ситуации што се случиле такви немили настани. И да не ги спомнувам претходните трагични настани што беа на Дурмо Турс и така натака, тоа може да се имплементира исто така за регистрација на возила. Со еден збор, во се што знаеме од општеството, во сите сектори може да се имплементира таа блокчејн технологија и да ни помогне на сите нас и да ги зајакне индивидуите, но исто така да ја појача државата и да имаме нови инвеститори, инвестиции во Македонија и да растеме сите заедно. Кога зборуваме за блокчејн технологијата, овдека малце да се надоврзам ова вака да пробам да го сублимирам. Значи, секое министерство би си имало свој така наречен клуч, кој што ќе може да влезе во самиот систем на блокчејн технологија. И преку тој клуч или лозинка, кога ќе се внесе било што, јас како граѓанин ќе можам да видам кој бил човекот кој што внесол податок. Така. Само за разлика од криптовалутите нема да биде број, туку ќе биде име и презиме. Да. Така што ќе знаеме кој бил човекот кој што изманипулирал со лиценца, кој дал лиценца, на пример, и потоа тоа нема да може да се избрише во ниту еден случај, да, во случај на судски спор. Туку едноставно нема кој да влезе и да избрише внатре информацијата која ја поставил лицето тоа и тоа, па макар и погрешило во тој сегмент. Да. Да. На тој пример што кажа, одличен пример, во тој случај тоа што ќе биде вметнато како информација, самиот систем ќе го препознае како неточен и ќе не може да се вметне, затоа што тоа ќе биде потпомогнато исто од паметни договори. Не сакам да навлагам технички, затоа што сакам пошироката јавност да ме разбере, што значи дека дури и некој да згреши, не ќе може да го вметне тоа, затоа што одредени услови треба да бидат запазени, за да може одредена информација да се вметне во самиот блокчејн. И токму поради тоа, што е суштината тука? Затоа што без разлика кој да дојде на власт, без разлика, еве пример, јас да веруваме дека сега оваа власт е најдобрата, да веруваме, и стварно да биде најдобра, можеби ќе дојде друга власт што ќе го злоупотреби сето тоа. Но меѓутоа, ако се постави блокчејн технологија, никој не ќе може да го манипулира тој систем и тој систем ќе работи во интерес на цел народ во Македонија. Блокчејн технологијата како новитет во дигиталната сфера е многу повеќе од сите оние дигитални алатки кои што ги имаме ние за така наречена отчетност и транспарентност, бидејќи колку што знам, во моментов од претходната влада е поставен дигитален систем на така наречен дигитален потпис, кој што секој највисок службеник во државната администрација повеќе не се потпишува рачно, туку документите ги потпишува преку дигитален потпис со издавање на архивски број. Во суштина, тоа беше и една од причините каде што се посомнева, односно каде што се откри фалсификат и се посомнева дека е фалсификатот направен на тој начин, односно на тој деловоден број кој што е претходно изваден. Така. И на тој електронски потпис во оригинал е испечатена само лиценца за тој објект. Да. Ова во блокчејн технологијата би било невозможно, бидејќи тој деловоден број и тој потпис би бил само за тој документ и никој нема да може да влезе внатре и да направи било каков фалсификат. Така е. Значи, тоа е една добра, интересна практика. Колку би ја чинела Македонија воведување на еден таков систем, прво финансиски, и второ, многу реално прашање. Дали сметате дека во Македонија има интерес од страна на било која политичка елита да се воведе ваков систем? Да, одлично прашање. Кога зборуваме за чинењето, колку би чинело, јас сум направил проекции за Македонија, пошто Македонија релативно е многу мала држава, исто така не сме многу населени, имаме сума сумарум 1 800 000 луѓе што живеат во Македонија. Сметам дека имплементација би била би одела доста лесно тука во Македонија, би траела таа имплементација негде околу 3 години, заедно со сите предмети што ќе бидат поврзани да се поврзат со таа блокчејн технологија, затоа што во таа визија што ја имам јас, нема потреба ние да градиме нов блокчејн од почеток, туку едноставно на веќе постоечки отворен јавен блокчејн. Така да, затоа таа имплементација би била некаде околу 3 години и тоа би коштало некаде околу 100 милиони евра, што е незначителна сума за Македонија со оглед да, кој ќе погледнеме на што се се фрлаат пари и ден денеска не можеме да увидиме, немаме увид на тоа, колку е сето тоа транспарентно и валидно. И вашето второ прашање беше? Дали има интерес од нашите политички елити? Ние сите знаеме дека во Македонија интересот на властите и на претходните и сега, верувам и во иднина, е многу мал. Затоа што во тој случај нивната моќ се намалува, а се зголемува моќта на луѓето, на населението и на самата држава. Во тоа, ние што треба да разбереме сите, како граѓани во Македонија и луѓе што придонесуваа многу во Македонија како приватен сектор, е пример, вашата телевизија придонесува на некој начин како приватен сектор. Сите тие треба, ние сме тие што треба да ја туркаме таа идеја, за да ја наметниме на било која власт да ја воспостави. Јас едно можам да порачам дека било кој што ќе биде на власт, ако пример еве сега оваа власт, јас би сакал оваа власт да го направи, што поскоро тоа подобро. Јас сум сигурен дека ако оваа власт тоа го направи, народот ќе ги гласа доживотно, затоа што бенефитите ќе ги видиме сите. Тоа, ова е во бенефит на сите, затоа што ако гледаме наназад, еве овие 10 години, 300.000 луѓе се иселени од Македонија. Ако ние воспоставиме еден таков систем, праведен систем, каде што ќе биде награден највредниот, најдобриот, во еден таков систем ние ќе, луѓето што веќе се иселени ќе почнат да се враќаат тука, затоа што ќе има поинаков систем. Исто така, ќе имаме голем број на инвестиции. Јас за тоа исто така зборував за делот на легализирање и регулирање на криптовалутите. Доколку ако се направи дубајскиот пример, каде што според мене треба дефинитивно криптовалутите да бидат со нула данок, и на фирмите што работат со блокчејн технологија, ако им се наложи добри законски регулативи, пошто Македонија реално, ако гледаме на хартија, е една од најдобрите земји за правење бизнис, пошто имаме само 10% данок. Ако споредуваме, пример, данокот од Шпанија, од Франција, од Германија, каде што е преку 40 на 100. Значи, тука во тој поглед сме добри. Но меѓутоа, во Македонија за да дојдат инвестиции, прво треба регулација, второ треба инфраструктура и трето треба да се уништи корупцијата. Никој што има пари нема да дојде во Македонија да инвестира, кој знае дека ќе му побараат пари. Има корупција тука. Јас лично имам и донесени инвеститори во општина, каде што градоначалникот, поранешниот тогаш градоначалник, си побара човекот, во лице му побара мито. Значи, ние тоа го гледаме секојдневно, тоа го знаеме сите. Нема потреба да се молчи за тоа, тоа го знаеме сите. Но меѓутоа треба системот од корен да се смени, да се воспостави оваа блокчејн технологија, да се регулираат криптовалутите и јас сум сигурен, како економист, тоа можам да го потврдам, дека ние можеме барем дупло да го зголемиме бруто домашниот производ во Македонија и луѓето да имаат поквалитетен животен стандард тука од тоа што го имаме денес и што е најбитно, младите да не ни бегаат во странство, затоа што странство не е така мед и млеко. Јас сум бил 12 години, имам живеено во Австрија, Швајцарија, Шпанија, така да сметам дека тука Македонија е земја што има многу можности, релативно сме богата земја за таа големина што ја имаме, и ако се направат овие работи што ги спомнав, Македонија може да биде место каде што сите ќе ни завидуваат, наместо сега како што служиме место за подсмев. На самиот крај, блокчејн технологија, смарт земјоделие, бидејќи доаѓате од една, да речеме, рурална општина таму во Ресен или тој дел на Преспа. Да. Смарт земјоделство не е непознато веќе во светот. Апсолутно. Доколку тоа се поврза со блокчејн технологија, Да. како тоа би изгледало, или јас да дам еден мој мал вовед, па малку да издебатираме на оваа тема. СМАРТ земјоделие, за оние кои што не знаат, тоа подразбира врзување на вашата машина со Google Maps, најпросто кажано. Вие одредувате парцела, земате трактор кој што има распон на прскалки, сеалки, што и да е, и тој се движи по парцелата, врз основа на Google Maps се добиваат податоци на тракторот и тракторот почнува и завршува во вашата парцела, се врти на самото место и продолжува наназад да праши, прска, сее или што и да прави. Човекот кој што работи во тракторот внатре е само оној кој што треба да го води системот. Мое размислување е кога тоа би се поврзало со блокчеин технологијата и преку таа блокчеин технологија, бидејќи е веќе функционална во неколку земји во светот, но може да се поврзе и со шесте најголеми метеоролошки станици кои што прават предвидување на времето, може да се направи бум во македонското земјоделство. Дали можеме вакво нешто да замислиме и да направиме? Ова е мое размислување, не знам вие како експерт. Апсолутно се согласувам со твоето размислување, апсолутно си во право. Не би додавал многу тука, едноставно тоа што го кажа, само ние ќе бидеме поврзани на блокчеин системот, каде што транспарентно ќе се гледаат сите податоци. Ќе знаеме на крајот од денот кој земјоделец со што прскал. Точно така. И не само што прскал, колку произведел, каков вид на тоа што го произвел, колку е тоа квалитетно, затоа што исто така има тука, да те надополнам, камери со вештачка интелигенција, каде што може да ги пренесат тие податоци и да ги стават на блокчеин, и така да сортирањето, еве пример за јаболка да речеме, ако ја зборуваме конкретно за тој регион, значи тоа може да се направи на тој начин, каде што исто така и за откупот исто така. На самите пунктови за откуп да биде тоа автоматизирано, наместо сега како што многу луѓе постојано се случува да бидат измамени, да ги однесат своите јаболка таму на откуп, па тој што откупувал е става фирмата на банкрот и луѓето остануваат ни горе ни долу, без пари. Значи, тоа може многу лесно да се реши и тие да имаат загарантиран откуп. Но меѓутоа, пред се, не само што ќе се стави на блокчеин, тоа може да се реши, но исто така треба да има економска политика за аутпутот на производството, за да можеме ние да се осигураме дека земјоделецот, без разлика колку и да произвел, дека ќе му се откупи. Таа стратегија на внатрешна економија кај земјоделието перфектно функционира во Швајцарија, во Канада. Тие се еден од најдобрите примери во светот. На пример, еве ќе кажам за Швајцарија. Јас сум живеел таму скоро 5 години и имам видено со свои очи како, пример, прават откуп на млеко. Секој еден фармер има едни големи канестери каде што оди во таа улица каде што има тие откупни места, пунктови да речам, со канестер голем, директно таму си го тура млекото и со тоа има мерна единица која е масленоста, квалитетот на млекото и кој фармер колку има оставено млеко тука. И после си иде камион што ги зема тие канестери и ги носи директно во фабрика, а луѓето си ги добиваат парите на своето конто. И сите се презадоволни. Најбогатите луѓе во Швајцарија се земјоделците, настрана од овие бизнисмени што се дојдени од секаде од светот. Најбогатите луѓе се. И во Македонија треба да бидат земјоделците на пиедестал, затоа што ние сме, има два типа на економија. Македонија е производствена економија, базирана на производство. Ако ние немаме сопствено производство, Македонија ќе биде на работ на егзистенција. И исто така, морам да спомнам, ние имаме буџетски дефицит со децении. Последно ние, Македонија, мислам, ако се сеќавам добро, околу 2000-тите немавме дефицит буџетски во трговски размена, зборувам, со земјоделски производи претежно. Да, другото се ние сме во дефицит. Значи, одам во маркет, наш пример, нема да го наименувам кој, гледам краставици од Албанија, гледам домати од Турција. Нема потреба за такво нешто. Ние имаме земја за тука тоа да го направиме. Така да, значи, едноставно треба да се створат услови за тие да можат да продолжат со производството и да го задоволуваат пазарот и едноставно оваа држава само на тој начин може да просперира. Јас ти благодарам за одвоеното време. Нашиот термин истече и малку подолго се задржавме, бидејќи имам имаме простор согласно програмската шема. Јас благодарам што дојде, што направивме вака еден убав муабет. Ви благодарам за поканата. Поздрав до сите гледачи. Почитувани гледачи, и вам ви благодарам, доколку ви бевме интересни, можете да не проследите, нели, и на YouTube, а се разбира, ние следно видување ви закажуваме следната сабота со нов гостин, доста интересен, кој што разбира политиката на САД во Европа и светот. Ова беше малку повеќе економска тема, се враќаме следната сабота со политичка. Ви благодарам.